Зашто нивно е царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите. Кога сте после интернација били, ти имаш многу, многу, многу твои случки да ги кажеш во 2 сата, ако можеш да ги собереш. А јас сум тоа девојче во Бугарија, пред да дојдеме за Македонија. Убаво. Тоа е другото што имате? И тоа е татко ми. У години веќе, тука е млад като кумита, а тука е веќе по у години човек. Значи, тој бил војвода практично. Организацијата на Тодор Александров. И Тодор Александров и во Кратовско имаш. Дека си одела да го вижеш. Беше сестричник нејни, Борис Пенџарски се прозива. Тоа Ископал голема дупка во плевната, одозгоре ставил такова софра голема, да не се знае оти е дупка, врз софрата па такова од жито снопје. Јас сум при татко ми одила тогај во Спиково, влазила сум у дупката, татко плаче, јас плачам. Вика, брат ти е машка страна, с мајка ти ќе оди каде иде, мајка ти јозне, а теб те, вика, носа нашија. Оти не знам, вика, на каков ќе налетиш. В тоа време, кога бевме интернирани, немаме ни дреи да се преоблечеме убаво, немахме сапун да се испереме, дете. И војнички дреи перехме, официрски, за да ни остават едно калапче шо стане од сапуне, па ние да се опереме дома. Ношно време од 11 сато на чешмата сме одили да плавиме дреите, оти па инспекција да не фане, па ќе не казнат, па угадуваме водата. Вечер јас пеглам, мама пак пере официрски дреи. Нешто ни подава по некој динар, ама слабо, не сме терали. Само сме гледали да имаме и ние да се переме од нејните сапуни. А тоа искам да ви кажам за лекаро, јас продомак. Он човекот дојде и почна да не распитува зашто сме интернирани, какви сме све и што и све. И вика така: „Слушајте да ви кажа, јас сум лекар, вика, тука во Дебар. Немој случај, ќе ода, вика, по прегледи вечер. Искам, вика, да ви помогна, да имате, вика, некој динар да поминувате, вика. Ќе ви од прегледо, јас ќе ве помагам, само молим ви, немој да ми издадете, оти, вика, па мен ќе ме убијат за вас.“ Ама монархофашисти и демократи во Грчка мобилизираа го он Егеец. И после чухме дека Кирил Топузов е убиен на фронт. Загинува. Та сам толку благодарна на него, значи не остил ни гладни, а и од неговата жена ми е давал дреи да се обличам, да не сам чисто никаква. Оти немаше, тоа немаше и по точки беше, ако ти даде 1 метро, 2 басма, што ќе се облече, за колку време ќе бидеш облечена? Од жена му ме облачија. Ја тие дреи што ги носам тука се од неговата жена, од докторо. Тоа е мојот татко, Димитар Самарџиев, прокурор е. Он за Обединета Македонија во организацијата на Тодор Александров работеше само да Македонија да не ја заробат, да биде самостална, да прибере и егејски, и вардарски, и пирински дел. А не, моја баша бил А па не е ни направил некои злоте дела, да е убивал, да е се. Само он си е само за самостална Македонија работил, некој можда се с него исперува да вика убиец е бил, само тоа од мојот татко не се е десило. Тоа се само натфрлањата. Кога е мајка ми превел за Бугарија, он со шетата е, така ли? Превел. Која година е тоа? 23-та. 23-та Татко ми е година. Мајка ми превел за Бугарија. С тримесечно дете на грбо. Опиено со афион да не плаче, да ги фанат Србите на границата. Тоа практично во Пиринска Македонија е тоа. Да. Што рече, ја од не чуем. Во Пиринска Македонија практично преминале. Да. Пиринска Македонија, Благоевград, Горна Џумаја. Многу го чуваа и по Сливница свето, ама и имаше кои го беа пратени да го гонат. Един мој зет на моја прва братчеда, мажој беше полицаец. Са, извинете што ќе се израза, ошел, татко бил у некои сачки, се крил во сачките, а тој па ошел па да се Маленка нужда. По маленка нужда. По маленка нужда. И татко му е рекол: „Славе, мога, вика, и да ти го, да извините што се изразувам, да ти го пресеча. Молим те, вика, бегај, не ме гони, оти ако те тебе, вика, направа за никаде, ќе плаче, вика, а од шура на мама, од брат на мама е зет. Ќе плаче, вика, шура ми и ќе плаче, вика, и жена ми. Та молим те.“ После он заврши за судија. Бега од полицијата, заврши судија, кога се беше веќе пензиониран. Славе Аџиски. Организацијата кога е бил на Тодор Александров. Три деца и татко ги фатат като комунисти. Тоа татко им. И Тодор рекол, вика: „А, што да правиме, вика, со тие три кашти и башта им четири.“ Ама татко слушал. И мораме, вика, нешто да одредиме с нив. Оти тоа, вика, после се множи таа фамилија и татко му рекол на Тодор: „Ја ти пушката, јас си ујдех.“ „Зашо?“ „Јас не сам дошел, вика, да убиваме народ, јас сам дошел за да ослободиме Македонија, да си ја земеме сите делове.“ И тогај влао поводил колку тука да некаде и рекол: „Абре, момче“, татко е бил млад тогај, ја од тие години. „Абре, момче, јас слушах, вика, твоите зборови, вика, оти ти не спаси нас и мене и моите деца.“ И тогај, са може да не верувате вие тие работи, ама властите се били бачове, големи соки се чували. Вика: „Имаш ли молив и книга?“ Вика: „Имам.“ „Е, па јас ќе ти кажам, пишај. Какво за стока да си лечат, да си вардат стоката.“ Оти вие сте млади, може да не верувате во тие нешта, ама и народо и може и да прави и белја на стоката, и да умира, и млека да зимат и се. И он му е кажал како да помага на народо од бадна вечер вечерата. Вода лиеме, таа вода години да чуваш не се расипува, ама има зборови кои се зборат. Тоа го од Влао научил татко. Оти ги оставил жив. Оти ги оставил жив. Викам, дете, дали ќе го снимате или не, дали нема да ми смета нешто. И на оне свет, кога умра, тоа си премислувам. Да има и таму ВМРО, и таму би се учленил него. Тоа си го од срце кажувам. Јас на, кога беше Ѓорги Товеде Љупчо, јас бех на прво седиште Баба Лена, прво седиште ги оставах во автобусот за митинзите. Кога после, кој дојде беше, па, Груевски. Груевски. А? Груевски Никола. А, Груевски. Па бев на прво седиште, ама не бев на помагало, тога можев да си одам уште. А сега веќе дека да ида. Гледате, оти, ако не е помагало, то не мога да мрдна. Е, така е, мое дете, животот било. На куќата у Берово сите војводи беа ставени и остаклени. Години. Да, да. Војводите. Мој маж, он е години и 2 месеца лежал у затвор, зашо ме и мене земал. А сите комити, Гоце Делчев, Тодора, тие, Даме Груев, Карев. Карев, тие се беа орамени и се знаеше оти това на баба Лена и на дедо Лазо куќата. Ние сме у центар у Берово, таму си купивме и друга кашта. Неговата мајка и мојата мајка први брачеди од брат и од сестра. Он ми е втори братчет на мене. Само од амуалал. Значи, он не отступи. Ефтим Клетнички. Ефтим Клетников. Да. Клетников. Ама кажи го ти, Ефтим Клетнички ми е втор братучед. А? Кажи го оти Ефтим Клетнички ми е втор братучед. Е, втор братчет, мајките ни се, башта му и мама први братовчеди, од брат и од сестра се. Ние с него втори. Он да одеше кај мене у Беро. Од каде е тој по потекло? Од Негрево. Он е од Негрево, значи? Да. А, од кај Шехтански. Да. Е, мојата мајка кога е бегала за Бугарија, татко е нарачал да иде в Негрево, да го чека таму, да го чека щетата таму. Они се жнали чужди, неговата фамилија на Клетнико, чужди ниви само за да чека татко да дојде. А мама оставила детенцето под слива, бебето, и жние. И си рекла: „Бре, Димитруш го нема да дојде по мене.“ И рекла, саки, а Валевичка река таму е текло. И рекла: „Ќе ида да си исцелувам детето и ќе се фрли у реката. Оти ќе ме фанат Србите, нема каде да се врна веќе назаде, ќе ме парче по парче сечат.“ Е, с Клетниковата фамилија се били. Последна желба мога да кажа: народо, никој не мрзам, макар СДС, секој има идеја, само да не потпишуваат един потпис да испуштиме нашата златна Македонија. Додека сум жива јас, да не чуе тоа нешто. Ти треба да думаш не за тебе, не за мене, не за никој. Ти си стриктно дедо да кажеш оти дедо не е бил ни бугарофил, ни гркоман, ле там, не знам какви тамо да ги кажа, не е важно. Он си е бил само за Македонија. По Сливница е криен, се е крил. Ка не искал да убива тие што го прашча, ке викал. Својмир Цика само помагали. Ке са давали награда да го фанат. Такви работи, ја на тие точки се ти фокусира. Не се фокусира, ти се возбудиш и се уплашиш. 92 од фебруар 11. Да сте жива и здрава. Ете, кај ве издржавте се битки за Македонија. Како се викате? На 92 години сум. Пред рождениот ден ми славија децата у ресторант. 90-ти роден ден. Тогај ме снимаа. Македонка сте, така? Јас сум у Бугарија родена, од со наши бегали за Бугарија. Во кој град сте родени? У Благоевград. Благоевград, Горна Пиринска Македонија, Горна Џумаја. Да, Пиринска Македонија. А тоа е баба Лена. По татко Димитар Самарџиев прокурор е, по маж Гаштелска Елена. И живото да ти даде, челед да ти чува, внуци да ти наплоди. Амин, амин. И вам Господ да ве држи здрава и исправена, да ви го запише името во книгата на животот. Амин. Да ви даде убав крај и да ве гледаат генерации како живееле македонците. Да, амин. Македонци има, Господ ги запишал. Не може ни бугарин, ни србин, ни грк, ни арнаутин да не брише. Од Бога не откажувам. Амин. Мојата мајка, Бог да ја прости, кога беме бегани, тоа, кога татко беше беган. А се кога е во Јордање, она ни само кажуваше богословие када пееме. Во Јордање крштају ся Тебе, Господи, Троичество явим ся поклонение. И духом ми видє голубинє, известно слово со ваше утверждение, явле им ся, Христе Боже наш, и мир просвети, и слава Тебе. Слава Тебе показаше го наше, слава вишни Богу, и на земли мир, человеку благоволение. Амин, амин. Ој, убаво е. Зашто тие се помилувани, блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат.